Во време на криза, кога водоснабдувањето е лошо, а ѓубрерината покачена, јавното предпријатие ИСАР од Штип распиша оглас за 100 вработувања. Истакнаа денеска на прес од локалниот огранок на Социјалдемократскиот сојуз. Збор за 100 вработувања на договор на дело за кои штипјани во наредните 6 месеци ќе платат најмалку 10 милиони денари. Раководството на јавното предпријатие ИСАР не си ја врши работата, ги дуплира цените на услугите, вработува стотици своји партици, а во исто време бараат финансиска помош од владата. Наместо инвестиции во нови машини и возила, нови водоводни и канализациони мрежи, Здравков објавува огласи со што граѓаните ќе финансираат 100 нови партиски послушници. Во услови на зголемени трошоци и долг од 5 милиони евра што го остави СДСМ, ИСАР ги рационализира, а не ги зголемува трошоците. Нови вработувања нема, возвратија од предпријатието. Гарнитурата која го остави јавното предпријатие на питечки стап повторно ја замајува јавноста. Дека вистината е сосема поинаква, говори и фактот што бројот на вработени во времето на Социјалдемократскиот сојуз беше 343, а во месец јули јавното предпријатие ИСАР има само 320 вработени. Но и покрај сите обструкции и проблеми кои ги оставија, огромните камати и долгови, јавното предпријатие ИСАР продолжува посветено да ја работи секојдневната работа, со проекти кои граѓаните ги очекуваат од нас, а тоа се реконструкции на постоечките, изведба на ново водоводни и канализациони мрежи и уредување на нови паркови и зелени површини.